Има некој прашано родителите од оваа власт и претходната, што имаат деца со аутизам, што имаат деца парализирани дома, што имаат деца со 300 болести, хемофиличари. Јас не сум доктор по професија, но гледам да ги запамтам што можам повеќе овие болести и да зборувам. Имаме ние 1000 врсти на болести. Има ли некој запрашан некој стар човек, 70, 80, 90 години, што живее во некој стан или во некоја куќа низ Македонија, како му е, кој му носи лекови? Затоа што некои од овие возрасни луѓе што се болни, немаат деца тука, дали се во странство, повеќето се во странство, или немаат, или не сакаат. Имаме ли во оваа држава институција, имаме ли некоја фирма што ќе се грижи за оваа група на луѓе? Немаме, затоа демократи предлагаат да имаме државна фирма која што ќе се грижи за овие луѓе. Да имаме вработено 2-3 илјади луѓе и тоа не е она администрација кај што седи и цел ден таму клати нозе по столиците. Овие се луѓе што можат да му помогнат на оваа категорија на луѓе. Не смееме ниеден граѓанин да оставиме дома сам да пати.